Добар ден, почитувани наши гледачи и слушатели на програмата Во фокус со Силвана Павловска. Оваа програма се емитува од Мелбурн, Австралија. Денес е среда, 10 јули 2024 година. Кога сакаме да можеме да го раскинеме Преспанскиот договор или спогодба, независно од геополитичките околности, бидејќи Генералното собрание на Обединетите нации се одржува секоја година во септември-ноември, па ако оваа година не продолжиме членството под Република Македонија, можеме да се обидеме следната или следната, се додека не се донесе резолуција на Генералното собрание за продолжување под името Република Македонија. Треба, значи, само добра волја, а не геополитички околности или голем број пријатели. Тоа е мислењето на нашиот ценет професор доктор Игор Јанев. Еве што пишува Нова Македонија вчера, 9 јули 2024 година. Наслов на веста е: „Решението било во кафето“. Професор доктор Солза Грчева. Повторно јужните комшии или првата страна ни се закануваат со фамозното вето за членство во Обединетите, тоест во Европската Унија, простете. Демнат кој и кога го изговорил, во наводници, забранетиот збор Македонија без Северна. Демнат наместо да се извинат дали претседателката ги примила децата бегалци од Егејска Македонија. Се закануваат дека ќе почнат да го следат премиерот на храбрата, повеќе би рекла охрабрената Софија, да ни става вета кога ќе и текне. При тоа Грција нема намера да ја опомене Бугарија дека нема никакво право од нас да бара ревизија на нашата историја, јазик и култура, бидејќи прашањето е затворено токму во договорот од Преспа. И исто така нема никаква намера да ги исполни своите минимални обврски од договорот. Една од нив е фамозниот протокол што никако не се наоѓа пред нивниот парламент, а се однесува на нашите евроинтеграции. Со еден збор, ние сме изиграни, поточно постојано изигрувани. И колку ова да звучи цинично, тоа и го заслужуваме. Со наш потпис и со туѓа рака се изведе целата срамна операција, вели професор доктор Солза Грчева. Со испокршени рбети преговори не се водат, а најмалку се потпишуваат договори што ни ги одземаат суштината и идентитетот, а при тоа го кршат и меѓународното право. Името на државата е нашиот идентитет. Сега го немаме. Останува да се надеваме и да се бориме одново еден ден, кога ќе се променат геополитичките односи пошироко, дека името Република Македонија ќе го вратиме. Две работи треба да ни бидат јасни. Прво, само целосно немоќната дипломатија на несреќиве што доскоро владеја не доведе во улога на боксерска вреќа. Со оние што не те признаваат ниту како народ, ниту како држава, не се преговара. Од нив можеш да очекуваш само непристојни предлози и уцени. И ако имаш дипломатија што може да одработи каде што треба и како што треба, а не кај губитници какви што станавме и ние, поарно молчи и чекај. Пи кафе и уживај. Да почекавме, ќе влезевме во НАТО без никакви срамни договори. Јужното крило на НАТО било важно да се затвори. Пази, богати. Ја, значи, да почекавме, ќе влезевме во НАТО без никакви срамни договори. Тоа деновиве ни го кажа и бившиот премиер на Грција, Ципрас. Јужното крило на НАТО било важно да се затвори. Пази, богати. Ова не го знаеа трговците со краставици и смокви. Но и да не се случеше тоа тогаш, сега ирационалниот страв од Русија ќе ги натераше да ни дојдат со молење, а не со тепање. Второ, на сите треба веќе еднаш да им биде јасно дека влез во Унијата за нас нема до оној момент до кога истата таа ќе има геополитички интерес да не прими. Како што прави експресно со Украина и Молдавија. набргу и со Грузија. Сето ова од познати причини. Ако навистина сакаше и Западен Балкан, во кој не сместуваат, да стане член на сега веќе дебело збунетето и разнишано европско семејство, ќе го направеше тоа одамна. Ветата на Грција и Бугарија ќе им останеа во празните џебови, кои Европската Унија им ги исполни како на неодговорни деца. Дипломатијата не е за наивни, ниту за кучиња што следат една трага, макар ги однела и на буниште. Дипломатијата не е за оние што јавно декларираат љубов и зависност од еден центар. Ако не не примите, живот не ни треба. Каква глупост! Според една индиска филозофија, ако нешто многу сакаш, не треба истото тоа да го покажеш или покажуваш, ниту пак претерано да си ги врзуваш мислите и акциите околу таа желба. Така, дистанцирајќи се од сопствената желба, секако не повторувајќи како папагал еднозначни и пораки без, тоест, отстапница, имаш поголеми шанси да го добиеш посакуваното. Нека учат малку од мајсторите на таа дипломатска игра, а такви имало и има и сега. Им припишуваат дека седат на повеќе столбови. Па што? Битно е да ги остварат своите цели за доброто на своите граѓани. Но ако станувате секое утро и наместо на раат да си го испиете кафето, се вртите кон замисленото божество и јавно му се поклонувате. И така повеќе пати во денот, на крајот ќе ви се стемни. Простете. И вам и на тие што очекуваат од вас нешто. Дипломатијата е пред се создавање пријатели. Од интерес, се разбира, и многу идрина, но никако не е отворена љубов кон убавата и недостижна Беатриче. Љубете ја својата земја и направете ја убаво место за живеење. Се сеќавам на едно време кога за лисецот Тито кружеше вицот дека води политика на дај жмигавец за лево, заврти десно. И цел свет го почитуваше, уште повеќе му се плашеше. Тој стана стожерот на движењето на неврзаните и го разбрануваше тогашниот биполарен свет. Направи тешки раскинувања и на лево и на десно, но всушност го ценеа двата блока. Јасно е дека сега не очекувам такви подвизи, но очекувам поголема храброст да се нарекуваат работите во правото име. Тоа е секогаш ценета работа, а правото име е изигрување, лажење, кој како сака нека го нарече овој еклатантен пример на двојни стандарди врз нас ги практикува Европската Унија. И што сме се уплашиле од силните вета со кои ни се закануваат нашите, во наводници, драги комшии? Колку пати треба да го промениме нашиот устав, кој сега личи на Франкенштајн? Ќе се смени нешто? Ништо. Кога имате договори без никакви гаранции. Што се однесува до ветата, во Брисел се одвива постојано јавна трговија со вета. Побезобразна од она поткупување на наши пратеници за да гласаат за уставните промени. Видовме сите како на непослушно, тоест на непослушниот Орбан му послужија кафе токму во моментот кога тој спремаше вето за искористување на замрзнатите средства од Централната банка на Русија за помош во Украина. Значи, можело и без консенсус, кога се сака, или потплатувањето на истата таа Унгарија со нивните заробени пари од над 60 милиони евра, за да се промени нејзиното недемократско однесување во дебело разјадената демократија на Европската Унија. И не е Унгарија единствен пример. Ги има многу. Замена на вето за пари или други погодности, и Тарпео вода да им носи. Се зборуваше за тоа дека правото на вето треба да се тргне, бидејќи Унијата станува неефикасна и заробена, но тоа нема ништо. Засега останува сите карти да се стават на кафето. Дали ќе создадеме доволно моќни пријатели кои засилените шефови на Бугарија и Грција ќе ги испратат на по едно еспресо, останува да видиме. Но и да работиме на тоа. Односот на ЕУ кон Македонија е понижувачки, срамен, неправеден. За нас нивните декларирани принципи не важат и нашата разочараност треба јавно да ја демонстрираме. Не да ја кажеме, туку и да ја покажеме. Инаку ќе не возат долго со фразите за тоа колку сме посакувани, колку едвај не чекаат, а всушност не помислуваат на нас. Се сеќавам кога канцеларката Маркел, Ангела Маркел, во пресрет на пропаднатиот референдум за промената на името, како среде Скопје ни ветуваше, во наводници, брз колосек. Малкумина наумно ни поверуваа, околу 34 одсто, а оние поумните, околу 66 одсто, знаеа дека таквата срамна трговија ќе роди мртво роденче. Тоа се случи, а ќе ни се случи повторно ако сме наивни и ако сме уплашени. Комплексот на инфериорност мора да се ампутира. Старите велеа: „Трпение, спасение.“ Јас велам да изработиме и ако треба самите да честиме едно до две кафиња. Ете што пишува Нова Македонија од 9 јули, значи вчера, и тоа е колумната на професор доктор Солза Грчева. И благодариме на професор доктор Солза Грчева, а и Нова Македонија исто така. И за мене лично мощне интересен поглед кон работите, поглед кој што верувам многу од нас ќе се согласите и се надевам дека таа и ние овде на YouTube каналот Во фокус со Силвана Павловска ве охрабривме и дека вие, ние што сме во Австралија, во диаспората, насекаде во светот и во нашата матична татковина, ќе се охрабриме и ќе преземеме мерки, бидејќи не постои никаков страв. Само постои да го добиеме она што го заслужуваме, она што е наше право, право од Господ Бог, право на секој поединец во светот, а и нашиот, а посебно нашиот народ. Ви благодарам за вашето внимание денес. Се слушаме повторно наскоро. До тогаш бидете ми здрави, живи и сѐ најубаво. Поздрав.